Штипски Соколи загуби уште една средба од противник во долниот дел на табелата во втората лига кошарка мажи, а тоа е Тетекс. Штипјанин оваа средба настапија со преполовен тим без најдобрите кошаркари. Точно е, не игравме комплетни, но сметам дека средбата со Тетекс не одлучуваше ништо за нас. Во ова коло загуби Вардар. Во последното коло во недела во Штип играме со Црн Дрим од Струга. Во евентуалниот плейоф ке играме во последното коло во разигрување со Вардар. Со евентуална трета победа против Скопјани, влезот за нашите кошаркари во првата лига е отворен, тврди првиот човек на Соколи 1933 Томче Томев.